Триумф не запира со обновувањето на понудата за идната сезона. Сега на ред дојде популарниот Тајгер 900 наменет за авантуристите. Заради потребите на двојниот карактер за возење по асфалт и на терен, огнената моќ што испорачува трицилиндричниот 12-вентилски мотор е зголемена за цели 13% на 108 конски сили. Истовремено, економичноста му е подобрена за 9%. Ова е постигнато со суштинско осовременување на моторот со нови клипови, глава на цилиндрите и брегасти оски. Агрегатот е споен со трансмисија со лизгачка и асистирана спојка со систем за брза измена на 6 степени на пренос. Нов е и издубниот систем, кој му обезбедува покарактерен звук. Ослонувањето е марцоки напред со свртена вилушка со прилагодлива тврдост, а назад со електронска контрола. Спортската Rally Pro верзија има систем потпишан од Шова со значително поголема во однос на GT и GT Pro изведбите на Tiger 900. Заеднички за сите се 4 клипните Brembo систем клешти напред и пливачките со пирачки дискови, додека назад се наоѓа стандардната едноклипна лизачка клешта. Дел од опремата е и оптимизираниот систем против блокирање на тркалата, кој функционира и кога моторциклот е навален. Ново е и осветлувањето, а покрај Bluetooth на возачот на располагање му е и USB конектор. Седиштето е порамно, поудобно и поприлагодливо, а кај поскапите модели и загревано. Управувачот е со систем за придушување на ударите, а изменетото поставување донесува поголема агилност при брзо возење и помал замор на долги дестинации. За се да биде комплетно, тркалата се опремени со мерачи на притисокот на воздухот во пневматиците. Со оглед на се, цените кои во Велика Британија стартуваат од 12.200 фунти не изгледаат така високи.